на Канал 8, добродојдовте. Во Кочани се одржа завршната презентација од проектот Мојот виртуелен град, што се реализираше на партнерска основа со образовни и други институции од градовите Пазарџик во Бугарија и Велење од Словенија. Од нашата општина во проектот беа вклучени комуналното јавно претпријатие Водовод и Средното училиште Љупчо Сантов. Со презентација на постигнатите резултати заврши меѓународната проектна соработка меѓу образовни и јавни институции од Кочани, од македонска, од Пазарџик, од бугарска и Велење од словенечка страна. Како партнер во проектот од Македонија беше вклучено и Сдруженијето на геотермичари МАГА од Скопје. Проектот Едукативен систем, демократска сила која помага во подготвувањето на учениците за активно да учествуваат во сите аспекти на економскиот, социјалниот живот и околната средина во локалните заедници, Мој виртуелен град, беше предвиден да се реализира 2 години. Поради општата здравствена ситуација со пандемијата, беше пролонгиран за уште 1 година. Во проектот учествуваа комуналното претпријатие Водовод и проектни тимови од Средното општинско училиште Љупчо Сантов, кои пред присутните на презентацијата зборуваа за искуствата со кои се стекнале додека и работеле поставените задачи. Победничкиот тим на учениците рече дека се задоволни што научиле работи што ќе им бидат од корист во животот. Имавме 6 теми кои што ги обработивме. Прво беше за енергијата, второ за екологијата, трето за искористувањето на различните видови води кои што беа во градот, за поефикасност и за намалување на цените на производите, тема за искористувањето на ѓубривото, правната тема која што се однасеше на измислување на права кои што граѓаните треба да ги почитуваат во градот, но исто така имаше и тема за крајното унапредување на градот, кој што ќе биде во наредните неколку години, а не сега во моментот. Ние ги обработивме сите тие теми, работевме тимски, ги осмислувавме прашањата и одговорите и со таа цел мислам дека направивме одличен град. Во Словенија бевме во јуни од 8 до 12 изберени како најдобар тим од Македонија. Имавме добра соработка со учесниците од другите тимови, со кои разменувавме идеи и создадовме еден виртуелен град каде што трите тима работевме на посебни делови и посебни теми. Посебен впечаток ми оставија прошетките во градовите Љубљана и Марибор и нивните знаменитости, а најголем впечаток ми остави градот Велење, кој што е пример за најчист град и во кој престојувавме и се извршуваа сите активности. Проектот Мој виртуелен град се реализира со поддршка од Еразмус Плюс програмата на Европската унија. Негови главни цели се промовирање на мерките и искористување на енергетската ефикасност, обврските и одговорностите на локалните заедници за заштита на урбаната животна средина, начините на административна организација и задачите пред локалните самоуправи, како и услугите од јавен интерес и слободата на говор наспроти говорот на омраза на социјалните мрежи. Дел од регионалниот патен правец од Кочани до селото Бели наскоро ќе добие уреден тротоар. По изборот на изведувач, градежните работи се во тек, а тие се реализираат со средства од општинскиот буџет, со кои исто така се направи и експроприација на дел од земјиштето, што ќе го зафати тротоарот. Општина Кочани ја почна реализацијата на проектот за изградба на тротоар од излезот на градот до влезот на селото Бели, за што од сопствениот буџет инвестира 4 милиони денари. Избраниот изведувач, фирмата Кјану Компани од Скопје ги почна градежните работи на терен, а според техничката спецификација тротоарот се гради од левата страна на дел од улицата Страшо Ербапче, на потегот од крстосницата со Малина Попиванова до крстосницата пред Бели на регионалниот пат кон Пониква. Вкупната должина на пешачката патека ќе изнесува 910 метри, а за да се реализираат градежните работи, со средства од општинскиот буџет претходно беше направена и експроприација на дел од земјиштето. Посебно овој проект е многу значен, бидејќи ќе изградиме тротоар по кој што жителите од овие населени места, односно од Бели, можат спокојно да се движат безбедно да се движат до градот Кочани, а со тоа и комуникацијата од градот Кочани до Бели биде побезбедна и посигурна за сите кои се движат во овој дел. Понатаму, ова патека, овој
тротоар ќе биде осветлен со улично осветлување, што дополнително ќе допринесе и за безбедноста и секако за подобра комуникација на градот Кочани со населените места во овој дел. Предвидено е ширината на тротоарот да биде меѓу 1,5 и 2 метра и истиот да се изработи од бехатон плочки со дебелина од 6 сантиметри. По целата негова должина ќе бидат поставени градинарски рабници како и неопходните пропусти за атмосферска вода. Дополнително, по целата должина тротоарот ќе добие јавно осветлување, при што ќе се постават 23 столбови со LED светилки. Вработените од детската градинка Павлина Велјанова на средба во Велинград, Република Бугарија, за реализација на активностите во рамки на проектот STEAM Kids, што се реализира заедно со невладината организација Локална акциона група од Кочани и Издруженијето на геотермичари Мага од Скопје. Проектни партнери се представници од невладени организации и детски градинки од Бугарија, Хрватска и Турција. А на средбата во Велинград се одржа обука за користење на новонабавената опрема како дел од проектот. Трета меѓународна средба на вработените во детската градинка Павлина Велјанова се одржа во Велинград, Република Бугарија, во рамки на проектот STEAM Kids, финансиран од Erasmus Plus програмата. Станува збор за партнерски проект на детските градинки и невладени организации од 4 држави – Хрватска, Бугарија, Турција и Македонија. Од нашата држава проектни партнери се детската градинка Павлина Велјанова од Кочани, невладината организација Локална акциона група од Кочани, како и Издруженијето на геотермичари Мага од Скопје. Лидер партнер е град Лудбрек од Република Хрватска, преку кој се аплицираше проектот и истиот беше одобрен за финансирање од Хрватската национална агенција, одговорна за Erasmus Plus програмата. Проектот предвидува запознавање на најмладите учесници во образовниот процес со светот на STEAM, односно вовет на науката, технологијата, математиката, уметноста и инженерството во предшколското образование. При реализацијата на активностите присутни во Кочани беа проектните партнери од Хрватска и Турција, кои меѓу другото имаа можност да вкусат и од традиционалната храна подготвена со кочански ориз. Проектот се однесува на подигање на компетенцијата и вештината на воспитувачите на повисоко ниво од областа на STEAM, тоест вовет на науката, технологијата, математиката во предшколското образование и на практичен начин да ги научат децата од најрана возраст критички да размислуваат, да донесуваат важни одлуки, критички да ги согледуваат и решаваат проблемите со кои ќе се соочат, а потоа применувајќи ги воспитно-образовните методи. Во рамките на проектот набавена е и одредена опрема со финансиски средства од проектот за практични експерименти за запознавање на учениците од предшколска возраст со тајните на електрицитетот, магнетизмот, хемијата, обновливите извори на енергија, енергетската ефикасност и уметноста. Во Велинград, Република Бугарија се одржа предавање и обука токму за користењето на ново набавената опрема. По завршувањето на обуките, наставниците од детските градинки ќе ги применат стекнатите знаења и вештини во работата со учениците и тоа преку тимска работа. А најдобриот тим од секоја држава ќе биде представен на завршните настани за дисеминација на проектните резултати кои ќе се одржат во првата половина на 2023 година. Овој Erasmus Plus проект е со време трајање од 2 години и започна во мај 2021 година со почетниот состанок во градот Лудбрек, Република Хрватска, а ќе се одвива до април 2023 година. Измени и дополнувања на мерките за спречување на ширењето на COVID-19 донесе владата на последната 101 седница. Според нив се дозволува организирање и одржување на спортски надпревари со присуство на публика на отворено и со приложување сертификат или прва доза на примена вакцина или прележан COVID. На последната седница владата донесе измени и дополнувања на мерките за спречување на ширењето на COVID-19, според кои се дозволува организирање и одржување на спортски надпревари со присуство на публика, настани од културата, работа на ресторани, кафетерии, кладилници, облажувалници, концерти, семинари, работилници и други настани на затворено со 30% од капацитетот на просторот, а на отворено до 50% од капацитетот, со почитување на протоколите и мерките за заштита од COVID-19, со поседување сертификат за примена најмалку прва доза вакцина или сертификат за прележаност не постара од 45 дена сметајќи од денот на оздравувањето. Останува забраната за одржување свадби, родендени и други приватни прослави во затворените делови на угостителските објекти, како и сите други мерки согласно одлуката од 99-та седница, според која за влез во угостителски објекти, кафулиња и барови без разлика на капацитетот и бројот на присутни, задолжително е поседување
приложување и проверка на еден од следните документи: сертификат или потврда за извршена имунизација од вирусот COVID-19, односно примена најмалку прва доза вакцина. Сертификат за прележан COVID-19 во последните 45 дена, сметајќи од денот на оздравувањето за лица над 18 годишна возраст. Оваа мерка задолжително се применува и за организација, работа и учество и на секаков вид настан на отворен простор, како и за влез во затворениот дел од моловите. Дополнително во сите угостителски објекти, кафулиња и барови опфатени со оваа мерка, каде капацитетот е поголем од 30 гости, задолжително е воспоставување редарска служба од страна на правниот субјект за контрола и спроведување на мерката. Но дека пак во угостителските објекти со капацитет помало од 30 лица, контролата на поседувањето на COVID-19 сертификатот на посетителите е должност на редовно вработените лица. Инаку во последното денонокие во Кочани починаа 32 лица, од кои едно од Кочани на 67 години. Кочани во моментов е со 103 активни лица на коронавирусот, а Виница со 35. Заврши јавниот оглас за обука за пчелар за основно пчеларство на одражлив начин, кој се спроведуваше преку Агенцијата за вработување во Кочани. Огласот се однесуваше за евидентирани невработени лица, а во Кочани помина без голема заинтересираност. Врз основа на оперативниот план за активни програми и мерки за вработување и услуги на пазарот на трудот за 2021 година, усвоен од владата за мерката обуки за побарувани занимања, финансирана од буџетот на Агенцијата за вработување, беше објавен јавен оглас до евидентираните невработени лица преку кои се повикуваат лицата кои се заинтересирани за учество во обуки за побарувани занимања да се пријават во работните клубови на центрите за вработување, каде се евидентирани како невработени лица. Обуките ќе се спроведуваат од страна на верификувани спроведувачи на обуки во разни градови. Во Кочани се однесуваат на негуватели на стари и немотни лица и на пчелар за основно пчеларство на одражлив начин со завршено минимум основно образование. Обуката ќе се реализира во период од 2 месеци, а по завршување кандидатите ќе изведуваат секојдневна практична работа во реални услови кај работодавачи во време трајање од 1 месец. Доколку како спроведувач на обука се приватни компании, практичната работа во време трајање од 1 месец може да се изведува кај истата приватна компанија. Лицата вклучени во обуките ќе добијат месечен надомест од 9000 денари, со вклучено осигурување за инвалидност и телесно оштетување, причинето со повреда на работа и професионална болест и данок на личен доход за време траењето на обуката. Невработените лица кои ќе ја завршат обуката, практичната работа и успешно ќе го положат предвидениот испит, ќе се стекнат со сертификат издаден од верификуваните спроведувачи на обука, пропишан од Министерството за образование и наука. Корисниците на паричен надоместок и корисниците на правото на парична помош од социјална заштита за време траење на обуката не го губат ова право. Следува информацијата од спортот. Џудо Федерацијата на Македонија организираше едукативен тренинг за полагање за мајсторски појаси. На настанот присуствуваа и представници од џудо клубот Гладиатор од Кочани. Во вторникот во Битола џудо Федерацијата на Македонија предводена од Гиро Илик, џудо мајстор 6 дан и селекцијата на ветерани при џудо Федерацијата предводена од селекторот Киро Здравевски одржаа едукативен тренинг. На истиот, представниците на дан комисијата организираа едукативна презентација на техниките кои се содржани во програмата за полагање на мајсторски дан појаси. Представниците од ветераните пак презентираа своји ведувања и начини на изведување на дел од џудо техниките. Оваа соработка е со намера да продолжи во иднина по другите џудо центри, со единствена цел да се анимираат и вклучат што повеќе џудисти и симпатизери на спортот, чиј што развој бележи нагорна линија. На едукативниот тренинг во Битола, покрај домашниот џудо клуб Пелистер, учествуваа и џудо клубовите Гладиатор од Кочани, Рудар од Македонска Каменица, Сеишин, Санкаку и Прилеп од Прилеп.
Почитувани, тоа беа содржините што ги подготвивме за ова издание на вестите на Канал 8. Останете и понатаму со нашата програма. Довидување.